Работнички турнова во дуелот на 6-то, односно 5-то пласираниот на табелата по 7 рунди во нашето фудбалско првенство. Турновци ја загубија лидерската позиција по серијата од 3 надпревари во низа без победа со 2 пораза. Младата гарда Дебармалаци нема пораз месец дена и триумф против разлишаниот гостин ќе има уште посилен ефект. Ке излезе ли турнова од кризата токму на нашиот најголем стадион или работнички ќе ја зацврсти самодовервата? Одговорот побарајте го на Собраниски в сабота од 15:30.